Од денес Центарот за јавно здравје почна со вакцинација со комерцијалните вакцини против сезонски грип. Вакцинирањето ќе се врши во попладневните часови, односно од 14 до 19 часот. Оние граѓани кои што сакаат да се вакцинираат против сезонски грип треба да платат 800 денари за вакцината. За оваа година набавени се 2000 вакцини за сезонски грип и од денес почнуваме со вакцинација. Така да во интерес и за заштита на здравјето и на граѓаните што ќе доаѓаат да се вакцинират, меѓутоа и за вработените, со обзир на сите обврски што ги имаме околу ковидот и земањето на бриселе, значи вакцинацијата ќе се изведува во попладневните часови, значи од 14 часот до 19 часот. Планираме во почетокот значи да сите предпазливи мерки да се почитуваат, протоколи од дистанца, време, така да ќе биде предходно со закажување, односно со регистрирање на терминот за кога ќе треба да дојдат за вакцинација. Затоа што се овие комерцијални вакцини доаѓаат и подигнуваат овде картончиња со означен термин и доаѓаат после во терминот кога имаат закажано. Доктор Крстева вели дека поради ситуацијата со COVID-19, пожелно е граѓаните да ја примат вакцината против сезонски грип. Па со обзир на ковидот оваа година дека е добро и сите, значи проширени се индикациите, не само на тие постари од 65 години, хронични болни, здравствени работници, бремени жени и на сите што сакаат и се заинтересирани да се заштитат барем од грипот, за да не се случи во наредните месеци. Вистина, тоа би било многу потешка клиничка слика, може да се случи истовремено од двата вируси да се заболат. Вака барем од грипот ќе бидат заштитени. За подсетување, вакцинацијата против сезонски грип почна минатиот месец, а граѓаните можат да закажат термини за бесплатно вакцинирање преку својот матичен лекар. За оваа година, како што информира он Министерството за здравство, набавени се 40.000 дози, односно 12.000 дози повеќе од минатата година.